Unë do kisha thonë kryeministrin shqiptar, zotin Artan Grubi. Премиер Албанец така го нарече вчера председателот на огранокот на ДУИ во Чаир Беким Незири, првиот вице-премиер од редовите на ДУИ Артан Груби, а Груби се насмевна заедно со председателот на партијата Али Ахмети. Но што сакаше да каже Незири кога Груби го нарече премиер? Тоа го објасни во Кликплус. Он нуке шпала зотин за венс кременистер та пар, кременистер та вендит по реалишт. Nëse shiqohet nga këndvështrimi, pasi që ai është funksioni zëvendëskryes ministri i parë, është funksioni më i lartë për shqiptarët. Edhe ne e konsiderojmë. Në atë konotacion e keni. Po, ne e konsiderojmë. Se jo që keni aludu se kjo është kryeministri i qeverisë teknike, për shkakun. Jo, jo, Bashkimi Demokratik për Integrim ka strukturat e veta vendosse dhe besoj që kur të vjen momenti për të vendosur për një kryeministër të ardhshëm shqiptar, opinioni gjërë do informohet për këtë gjë. Но кој ќе биде првиот премиер Албанец? Лидерот на ДУИ Али Ахмети лично ги демантираше гласините дека оваа функција му ја понудил на председателот на Алијанса за албанците Арбен Таравари. Сигурише кога чеше ка демантува да зоди Таравар, ну каш не лајм и рајшум да ну каш за да бојме вртет. Го прашавме дали Фатмир Битичи или Насер Зибери се потенцијални кандидати. Ако ма нукош мендуар, besoj që do të jetë jashtë vallëve të BDI-s. Tani zoti Zyberi është avokat i popullit. Ахмети додава дека овој договор е меѓу СДСМ и ДУИ, предлогот на ДУИ за премиер Албанец ќе се консултира со таа партија.